Ова што вие го направивте, почитуван Мицковски, има македонскиот народ многу мудра изрека, што направивте, вие отидовте по волна, а се вративте стрижени. Се чукавте огради со 58, со 60, за да дадете спикерско место и да одите кај Африм Гаши на баци рака за да ви закаже седница. Затоа Македонија повторно ќе биде ваша и само ваша, но не на народот. Немаме ние проблем, почитувани, што Африм Гаши е Албанец. Не, имаме проблем што е необалист и што е македонофоб, што отворено ги ругам државните македонски инсигнии кои нас ни значат, а него не му значат ништо. Вие правите косоваризација на Македонија. Ќе нема парламент во светот на кој што ќе се преседава на македонски јазик. Го излажавте народ. Што не му кажавте на народот дека партија со двајца пратеница ќе ни го албанизира собранието? Тоа ќе беше чесна политика, да кажете. И памтете ми го зборот, ова е генерална проба за Бугари во устав. Вардар не ве пере, почитувани колеги, за срамот што му го нанесовте на македонскиот народ. Каде е волјата на македонскиот народ во ова собрание? Каде сте вие, Арслани? Можеме вашата политика да ја сведеме само во еден збор. Тоа е мњау.